постои се уште неутврдена дата кога е започната градбата, што е битна работа исто за целата постапка. Во градежниот дневник на првата страна е започнато со 25.12. Одобрението за градење му дадено на 24.12.2010, а со градба започна 25. тоа со веднаш бетонирање. Во еден допис до секторот за урбанизам не информира дека со градба започнал на 3.1.2011. Значи, од тие два документи веднаш постои сомнеш кога е започнато со градба, а ако во градежниот дневник во првата страна е воведено дека е воведен во работа со бетонирање, значи претпоставуваме дека тој ископ, што е огромен ископ, најмалку неколку недели треба да се направат, значи дека самиот инвеститор започнал со градба пред да ги добие официјалните одобрени документи од страна на општина Газибаба. Уште еден факт кој што сакам да го потенцирам е дека во ниту еден случај не постои дилема ни од страна на инвеститорот дека тој отстапува во однос на она што му е одобрено. Во сите оние кореспонденции што ги имаме со инвеститорот, тоа се жалбите, преписките, дописите што се до нас, тој потврдува дека во ниту една, односно потврдува дека отстапува од основниот Зоти Трајковски, кој? Господине, вашето време од 5 минути истече. Вашето време, значи, од 5 минути истече. Почитувани колеги, имаме 10 минути за поставување прашања. Кој се јавува за збор, ве молам? Има збор колегата Фијат Цановски, повелете. Ниците да поставуваат конкретни прашања. Елаборации нема во врска со тема, само конкретни прашања. Ќе ве замолам, значи, да бидеме конкретни и директни. Исто така барам и од сведоците да бидат конкретни во одговорите. Повелете, господин Цановски. Прашање. На средбата на 18 јули, после донесување на решението за рушење, дојдов кај вас и ме замоливте да ги тргнам телефоните. Потврдивте дека Космо се гради легално, но дека имате наредба одгоре. Ве прашувам, кои се тие луѓе одгоре кои ви наредија да влезете во криминал, во уривање на легален објект, а да ве подсетам, за се во ова што го направивте се оди во затвор. Има снимки, видео. Аудио. А има и аудио снимки. Океј, благодарам за прашањето. Точно е дека веднаш од кога беше констатирано тоа од страна на инспекторката, беше повикан инвеститорот да поразговараме, затоа што имавме одлична комуникација и не изненади зошто почнал да гради спротивно на одобрението, зошто не дошло да не информира. Не е точно дека телефоните биле тргнати и дека сум кажал, како што напоменува, некој ми дал задача. Мислам во ваква кристално јасно, чиста ситуација, каде што и инспекцијската служба, и инвеститорот, значи уште еднаш ќе потенцирам, ги имаме документите тука, самиот потврдува дека гради спротивно на одобрението. Нема ниту почетна буква П од политика. Значи, чисто кристална ситуација. Самиот инвеститор во жалбите што ги доставува до трочлената комисија до општината, наведува дека јас градам спротивно поради, нели, според нивни информации се покачило нивото на водата, иако ќе кажам дека во двата проекта, и во проектот основен, и во измените во текот на градба, котата на водата им е иста. Значи се манипулира, така да нема никаков аргумент господинот пратеник, инвеститорот, затоа што... Благодарам, господин Трајковски. Господин Цановски, да, второ прашање. Лажете за ова. Во сите изјави тврдевте дека сме граделе спротивно на ДУП-от, но не сте го прочитале од вашиот ДУП. Ве молам, прочитајте го на страна 9 и 13 и кажете тука јасно пред сите дека Космос се работи и се гради со ДУП-от и дека е легален објект. Ве молам, ако сакате, прочитајте ги тие ставови, кај што вие сте го донели. Фалнерит, колеги Цановски. Благодарам, колега Цановски. Сега пред мене го немам ДУП-от, но јас
Вака се, значи, во самиот ДУП е предвидена, пред да се добие одобрението за градење, инвеститорот морал да пристапи кон изготвување на архитектонско-урбанистички проект. И овдека се прави манипулација со документацијава, односно се вади само една страна. Јас се предложам целата документација од деталниот урбанистички план да има комисијата, затоа што таму точно е наведено како е целата постапка. И јас пак уште ќе кажам, ова ние не го теравме инвеститорот да го прави. Самиот си ги воведуваше и влезните рампи, и влезот на објектот, и котите, и се она што беше проектирано беше од негова страна. Овдека знам што сака да наведе. Колеги, ве молам за тишина. Ве молам за тишина. Ве молам за тишина. Господин градоначалник, ако имате право, значи и писмено да дадете одговор на поставените прашања. Чекај, да немаме забуни. Да немаме забуни, ве молам, колеги, да бидете мирни. Додека одговара сведокот, ве молам да го слушнеме. Значи јас вака се, значи, затоа што гледам дека времето е наистина малку, а објаснувањето треба малку поопширно, затоа што не е мала документацијата, со една минута објаснување тешко може да се разбере работа, но па ќе го потврдам фактот. Можам да прочитам жалба од инвеститорот каде што самиот тврди дека гради спротивно на одобрениот проект. Значи, тоа е доволен доказ дека самиот градел против одобрението, спротивно на деталниот урбанистички план и самите измени што ги бара во текот на градбата, зошто ги бара? Затоа што градел спротивно, инаку немало потреба да бара измени во текот на градбата. Така да се ова што се доставува, значи целиот детален урбанистички план, јас би предложил да се разгледа, затоа што ако вадиме страна по Фандерит.